Хуманоста значи живот. Да подариш некому крв значи дека подаруваш живот. Во Општина Василево денес традиционално се одржа крводарителска акција, на која се јавија повеќе од 30 крводарители. Некои прв пат ја даруваа својата скапоцена течност, но имаше и такви кои се редовни крводарители. Еден од нив е и Боби Величковски, кој денес по 13-ти пат се јави во улога на крводарител. Сакам да ги поздравам сите што се давали крв до сега и да се ослободат и идните генерации и младите да дават и понатаму крв. Јас давам 13 пати веќе, кога ќе дадам крвта се усекам оти сум помогнал на некој од луѓето, а и на мене многу полесно ми доваѓа. Ја прочистувам својата крв и им препорачувам на сите мои сограѓани од нашата општина да и даваат, да бидат дарители и они на крв. Организаторите се задоволни од одзивот, велат дека вакви крводарителски акции се реализираат на секои 3 месеци, а во просек се јавуваат повеќе од 30 крводарители. Општина Василево е препознатлива по крводарителските акции. Денес организираме крводарителска акција во Општина Василево. До сега имаме околу 15 крводарители кои има даровано крв. Се надеваме дека до крајот на денот бројот ќе биде многу поголем. И испраќаме еден апел до сите граѓани на Општина Василево и пошироко, кои имаат прилика да дават крв, бидејќи со ова скапоцена течност може да спасиме некој тук живот. Во просек некаде околу 30 до 40 крводарители, крводарителски акции ги правиме на секои 3 месеци, и мислам дека ова бројка е задоволителна и се надевам дека во пометамошните акции бројот ќе биде се поголем и поголем. Ова е традиционална крводарителска акција која ја организира Општина Василево во соработка со Службата за трансфузиона медицина од Струмица.